Конечно ќе започне да се гради мостот на река Брегалница кај Зрновци, кој настрада од минатогодишните поплави и беше затворен за сообраќај за тешки и лесни моторни возила. Изградбата на мостот ќе биде од големо значење за жителите од оваа општина, а со ова ќе се надминат проблемите на над 200 ученици и работници кои секојдневно патуваат во Кочани и соседните градови. Е завршена тендерската постапка, како изведувач е изберена фирмата Гранит од Скопје. И за жал, значи, морам да кажам овде дека заврши оптималниот рок во кој што требаше да започнат со работите, тоа беше 15 јули. Меѓутоа, јас се надевам дека во најскоро време ќе се започне со работите. Овде сакам да потенцирам дека рокот се помести од причина што веќе е предвидено да се постави понтонски мост на самата река, се со цел да можат граѓаните на општина Зрновци да не патуваат преку Виница како алтернатива. Средствата за реализација на мостот се обезбедени од UNDP и ИПА програмата на европските фондови. Овде се работи за инвестиција од 1 милион и 200 илјади евра. Навистина тука, значи, должиме една голема благодарност и до UNDP, меѓутоа исто така и до ИПА програмата на европските фондови, која што ни додели средства како оштета од поплавите. Познато е дека овде средства, значи, беа доделени на неколку други општини, меѓутоа, навистина, кај нас се работи за еден многу поголем проект, многу покапитален проект, кој што носи навистина една малку поголема инвестиција. Според динамичниот план, откако ќе започне изградбата на мостот, истата се очекува да заврши за една година, прецизираше градоначалникот Станков.